crni i žolti, Slavko Janevski. Da moj čitač saznaje koji da je strogo doverljivo. Ako imav onije čizni što vojden čekor minuvat 7 milji, neke se vozev so brod, neke letav so avion, neke pluve po pesok so pustinski korab što neko igo vikat Kamila. I može bi neke otidev samo tri pati vo Azija i Afrika da se vidam so tvojite crni i žolti prijatelji. Со ова, значи те известувам дека видов прв пат дел од Сирија, Судан, Пакистан, Индија, Бурма, Малаја, Јужен, Вјетнам, Сингапур, Хонг Конг, Борнео, денес Калиматал, Јапонија, втор пат, Гвинеа, трет пат, Египет, на долж и на шир, на сите патувања, еве што стретнав. Мумии, фараони, од камен, камили, нилски коњи, факири, зими, погребни, но се пее црнци, волов на газели, малајци со лов на риби, сабјарки, јапонски столетни, дрвја, високи, само педа. Видов што? Што видов, но повеќе не видов. Оно што го видов, го напишав во горчливи легенди. Оно што не го видов, го измислувам во црни и жолти, напоменувајки ти дека на крајот на книгата ќе најдеш речник и објаснување за некои земји и именки, ти пожелувам со следните страници весело патување и срекни црно-жолти познанства, чудејки се и самиот. Како може толков свет да застане во ваква мала книга? И уште со тој свет по бунетите чадори на Джакарта. Пошла прва Камила, пошла втора Камила. Нигде тревка, нигде камен, а по некој беспат рамен. Ни снубија кој се шири, песок по кој ветер свири, со шуплива коска мала, тажна песна тралалала. Одат безброј млади стари, камчиња камили и камилари. Крај Нил, таа река света, бела чапла со криклета, и фараон еден стои од камене, стар и престар, но во себе везден број. Пошла прва Камила, пошла втора Камила, пошла трета Камила. Нил се влече, свој пат знае, во песокот живот кае, фараонот на трон седи, ни се движи, ни па клепка, бројки реди. Пошла шеста Камила, пошла седма Камила, пошла осма Камила. Со векови дните минат, не се кинат, па се низа, достојна за анализа, зашто вечно ветер гони, полк облаци, браќа своји, зашто вечер зашто вечно Рамзес број милиони билиони, млади стари, бедуини, камилчиња, камили и камилари. А во една таква сметка, секој лесно ќе се сплетка и ќе падне в тежок сон. И затоа, браќа мои, се одново исто број. Камениот фараон. Пошла прва Камила, пошла втора Камила, пошла трета Камила. Црн роман. Глава прва. Африка. Село. Батала Тамба. Од него момчето Кали. Поаѓа кришум без ноше ламба. Ноќе по врвици мали. Трепери шарена зебра. Шимпазно подава рака со плод. Крај срнечки ребра, завива луто за пчакал, по него како на смена од кој се гласи хиена. Бега газела на нозе танки, пред скок на лавица стара. По сплет на баба баобаб гранки, солон кали се уште бара, четири нозе, опаши глава, црно момче на слон ке јава. Глава втора.
Широкото месечко в звездено брашно, в мрак се продзверува. Под него стопът е страшно, пантер заревува. И се, щом стивна пред ревот, како пред се можна веда, секаде, десно и лево. Момчето слонови гледа, пред тие сурлести глави, кали со песна се ави. Косот имал слон, слонот имал кос, ако има в чевли, неке оде в бос. Ако не јаве, ова ке е сон, сепак сум јавач на најголем слон. Глава трета. В полноќ под лисјата, палма негде кај рекичката плитка, сличен на голема чалма, злокобен питон се свиткал. Питонот лази, момчето спие, со ништата чудни под глава крие. Тапани, далеко тихо, там-там, мајмун на гранка се грчи сам. Нокиница птица се авува, спие ли кали, чека ли слон или е изгубен в бескрајен сон. И слон на сон поздравува. Глава четврта. Ветнува зорница, потоа залез, ден, ноќ и недела, година цела. Каде е, каде е, каде е кали? Може би шепоти земјата врела. В џунгла, во која тајни се кријат, сонува сито една преголема змија, така наречена питон. Полека Конго в сончевина пливнува, потоа звезда се пали. Далеку старица црно воздивнува. Каде е син Микали? За миг и ветрот брзонок гласник, извици како да носи. Сонува мајко приказни красни, за деца црни и боси. Тече приказката Модрог сон, тихо, закали, што барал слон. А дали нашол или па крае на еден живот, питонот знае. Автора бафтора. Некои племенски главари со цилиндри и на кубоси, двајца и некои карвари, тројца и некои козари, пак тројца и некои лозари, двајца автора бафтара, бафтара от автора, нашле две нојови јајца. И тие сите лозарите, козарите, краварите и главарите со цилиндри без ракавици, ту тројца, ту двајца, автора, бафтара, бафтара, тафтара, зачукале со тупаници по двете нојови јајца. Од такви удари, достојни за рудари, пукале јајцата. Надошло море, автора, бафтара, бафтара, тафтара, до сонцето горе. Јајцата се плавиле, поглаварите, краварите, козарите и лозарите за малку не се удавиле. Што шепоти требата? Ова е црнечки сон на мало гвинејско дете за слон со име Джон, што имал пријател верен, некаков мајмун кон. Банар и мајмунот берел, го хранал својот слон. Тој својот слон го хранел, а слонот свој кон. Од диви зверки го бранел и било се како сон. Еднаш мајмунот кон, по некој скитнички план, без својот пријател слон, пошел низ джунглата сам, под лисјата, дзвона без дзвон. Сведок бил ноќниот црп и еден нилски конј, речен зад коновиот грб. Подмолно гепард се влечел, додека далеку Джон со сурла, како секој слон, банани берел в сон. И станало се за миг, паднал мајмунот кон, гепардски шепи, без крик, останал сам слонот Джон. В джунгла пак сонце грее, додека еден слон, секако слонот Джон, ни сула солзи пее. Ле, по својот пријател кон, и носи в срце бол, и заканен на лута, за секој гепард зол, и чува далечен сон, с Богом мој изгубен кон. Суданска балада. Над Африка ноќ е сина, тројца црни пате минат. За нив лази сенка слепа, сенка не е, туку ке е голем гепард.
Светат звезди, бели зрна, конни фраце кој ќе крене. Дали ти е тројца црни, тројца биле двајца ене. И блескоти с водот златен, двајца црни минат патем. Задни флази сенка кобна, сенка не е, туку ке е змија злобна. Бели капки, саног врнат, звезди пие, црнец чеден. Кај сите тие двајца црни, биле сам е сега еден. В глад, шимпанзо, повид кине, еден црнец пате мине. В круг се движат сто хиени, рева в трева реват, во сто смени. Сите с звезди ке ги сгрне ноќта, сенки в джунгла демнат. Кај е сега оној црнец бил? И веќе ништо нема. Шах. Еден црн, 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 црнец, еден бел, бел, белец. Побелеле, поцрнеле, поцрнеле, побелеле, од црно на бело, од бело на црно се селеле. Црниот на бел, белиот на црн, обајцата на коњи седнале, и многу војнички строго, и строго војнички многу се погледнале. Еден црн, црн, црнец, еден бел, бел, белец, еден на друг летнале. Еден со друг се сретнале, им зачукале дамарите се чукале, и паднале од самарите, паднале станале. Секој зел топ, обајцата биле стрелци, белецот пукал на црнци, црнецот на белци. Од тоа пукање во војната весела, шаховската дабла најмногу се тресела. Во тресењето коњите ги изгубиле подковите клинците од офицерите вџасени, не останали ни опинците. Еве го крајот на забуната. Круната на црниот крал паднала и паднала на белиот крал круната. Останале војниците прецрни, останале војниците пребели, и едните и другите без кралевите дебели. Па црниот црн црнец, па белиот бел белец, весело се прегрнале, застанале под бочва со вино и од желудник наврнале. Жабоци, гајдамци. И во суда нема чуда, освен ако не е настан, негде кај што грее. Жешко сонце и се пали, во Египет Конго мали. Во барата крека, еден жабок га понини. На комарец везден чекал, но некој си та понини, без увод и повод рекол, га понини, на пат мини. Во барава гол е пекол. Зини, лапни, лапни, зини. На комарец што ке чекаш, зошто гладен в треска крекаш. Ширно светов пред нас стои. Потрагите, појди мој. Комарецот што ке слета, дури и со цела чета, не е за нас здрава храна. Гапонини, тапонини, родни браќа. В корен прска, стројна треска. Ехо враќа, не е за нас, здрава храна, прав си, брате, тапонини. Смерно рекол гапонини, гапонини пулиок. И со еден голем скок, без своите бабе жаби, без своите жаби стрени, без своите деца пет, заедно со тапонини, гапонини пошел в свет. Напред патем, златен брате. Скока смело гапонини и под него тапонини, покрај Нил. До некоја шума стара, дошле тие, нашле бара. Во неа крокодил, гапонини, гапонини, силно крекал тапонини. Животинка, еве мала, за нас ке сладок залак. Зини, лапни, лапни, зини. Кркај, брате, гапонини, и прв зинал тапонини, и проклето место стапнал, кај водите златно сини. Крокодилот в час го лапнал, тапонини, тапонини, за цимолел гапонини. Комарецот не е мал, ако ти е трошка жал. Твој брат, за да бидам, пак остави ми еден крак. Гапонини, тапонини, родни браќа, в самрак влак, ветер млак, ехо враќа, бидам пак еден крак. Зинал гладен гапонини,
Zbogom, babi, zbogom, strini, zbogom, drebni, deca pet. To je prokleto mesto stapnal, krokodilot v čas golapnal. Zbogom, svet. Bilo je naš veke ne, ušte samo taga ve. Nhma, khma. Ova je pigmejčeto nhma, khma. Golem tri detski pedi. Ako se sobere malku, na došt pod pečurka sedi. A što pravi nhma khma, koga je gladen, jade. Od dikobraz opaš so zelka, kafe od meljeni mravki, kajgana od jajca na želka. Od nosorog salo, od žirafa uvo i lepče malo. Malo kukavo, olkavo. 30 furni go pečat i ispečen tri slonovi glundnici go vnečat. A što pije nhma khma koga žeden? Morski bran jeden, tri jezera, 7 reki i čašile toplo mleko. A mleko to kakvo je? Kakvo je takvo je? V Kongo čuf, deka od liljak ili buf. Mudrec nad mudrecite. Trojca fakiri od takini, seko sekomu kum, gi ostavile glavite i istanale edenu. Jednaž videle bifol. Na pamučna niva stojel, se potprel čelata so prsti i vednaž znajele što je. Prvi od rekol petel, vtori od crnobrat svetec, treti od veselo mignal so takvi zagadki stiga. Ova je bengalski tigar. Trojca fakiri od takiri. Seko i seko mu striko. Veselnici bile, no so tažni likovi. Jednaž videle rak. Kožuv za jagula krojel. Otvorile nekakve knjigi i vednaž znajele što je. Prvi od rekao zajak, vtori od šestokrak pajak, treti od solzi vesel, od mudrost prosto se tresel. To je pupunec kresect. Trojca fakiri od takiri, sekuj sekomu tatko, razmislovajki budno, zaspale treba slatko. Ako ne je istina, golema laga je. Na moj od prijatel Danec Tolov, Nilsen, dolgogodišen moroplovec v indoneskite vodi. Sonce to na oblak napravilno sedelo, se smestilo vo sedaloto i vo more gledalo. I što videlo, što videlo, videlo mi raskažalo, malajskiot gusar Dung-Dung javal na golemata dalga, kako maharđa na slon. Okolo nego morski pci lajele. Lajele koliko što znajele. I morske zvezdi grejele, i polipi tancuvale, i sungeri zrejele, i buri od petne žili duvale, i školki pele. Malajski od gusar Dung-Dung javal na golema dalga, v more posinos od son. No, eden sonliv kit ne je pomal od najgolem dzid. Se isprečil pred gusar od star, toj kit, nasite kitovi car, i se sudrile, se prevrtele, potonale, kit od gusar od ptisite što lajale, koliko što znajale, morskite zvezdi što grejale, polipite što tancuvale, sungerite što zrejale, burite so petni žili što duvale i školkite što pele. Pred rujni od zales, pred noknji od mir, sonce to ova go napišalo vrs morskata šir i se potpišalo. Došlo prepalavo vetre, nadalga se zanišalo i so nemirni otopaš pismo to zlatno go izbrišalo. Buntot na čadorite. Najdi go na svojata karta v Indonezija, grad od Džakarta. Evo toj grad na tezgeto na nekoj lun se krenale čadorite na bung, na bunt. Izripale od koš, zašto 3 meseci nad gradot ne padnal došt.
Ta čudna formacija od čadori crni i beli, rešena na demonstracija, revela po ulici te vreli. Bademite po točka razno, da se smeni svodot loš, životot ni mine prazno, bez oblaci i došt. Na čadorite im se pridružile olucite dzvonljivi. Gumenite creva, prskalkite sonljivi i suvata treva. So obrakja od zaprel, rikšite se spolavele. Preplašenite ribi v more se udavile. Vesta mi je donese jedna ptica selica. Mi reče, vođakarta strašna je vrvelica, mešanica turkanica, gradot je zovrijen koš. A ova se slučilo, dolgo, dolgo, što ne padnal došt. Mandarinijada. Eden mandarin, san su sin, seko je utro se mačkal so imalin. A zaradi zašto molam? Zaradi zato što tivkata mu bila gola. San su sin, što se mačkal so imalin, videl deka sonce to povejke sveti, pa si rekel, or to ma spleti. Kači se poneja, raka podaj, izgasni go sonceto so voda. Sonceto danes zlati, po ortomata se kačel i ne se vrata. A zaradi zašto molam, zaradi zato što i vnatre tivka mu bila gola. Pesna za lebot i za vodata. Eden lep mnogo bil gladen, eden lep za lep bil straden. Jedna voda, po nego vednaš, jedna voda za voda bila žedna. Jedan lep, jedna voda krka, jedna voda, jedan lep loka. Deka je vistina ova, eve vi dokaz. Jedan lep, jedna voda jade, jedna voda, jedan lep pije. Deka je vistina ova, sudate vije. Jedna voda je mnogo žena, jedan lep mnogo je gladen. Jedna voda po voda pati, jedan lep po lepe straden. Jedna voda po voda brodi, pa popara se rodi. Kineski teatar. Zavesata se diga, dva kineski zmeja od šarena knjiga se kinat od smeja. Čin dva. Dvor, vo dvor odbor, pod borot izrasnala lubenica, no došla vesela senica, zinala, kluknuvajki zinala, lubenicata puknala i v koren se skinala. Senicata jade, jajce snela, pogoljemo od stotina sela. So zemlja go zapretala i odletala. Čin dva. Buro dovejala zrno pčenica, pogoljemo od sekoja senica. Zrno to jajce to go čuknalo, jajce to puknalo, se isturilo kako odburilo. Vo eden bran pa se rodil žolt okean. Čin tri. Izutrina rano golem korab od crpka ploven preko okeanot. Vo korab od kamila su grbka, no izbegala bolva džin. Od nekoj mandarin, okeano džolt go izmukala, pa najednaš isušena. Zemljatan ispukala, na suvo ostanala golemata crpka, što je vozila kamila so grbka. Čin četiri. I što tuku den od zašol za drit troška da spije, mandarinot crpkata je našel i rešil on ne da pije. Na sekoj uvažen čekor kamelsko mleko. No doletala senicata, lubenicata što je iskarala, pa pod dvorot okolo borot. Mandarinot gos pobrkala. Toj se strčnal i kupče, se piknal vo nekoje dupče. Čin pet. Utreden ta pak vo dvorot, točno pod borot. Senicata jajce snela, vetar doveal zrno pčenica. Pogoljemo od sekoja senica. Zrnoto jajceto go čuknalo, jajceto puknalo. I vo golem bran nadošol žolt okean. I se isto, činovite minat. Predstavata počna vo sreda, sega je nedela činom.
v kineski teater sedam i to ga gledam. Do denes poveke dni se minati. Poslednite gledači smejas iz mejovite skinati. Prikazka po sprotiven red. На литературната дружина од С. Жидулова. Нокеска во 5 до 12. На шангајската станица видов страшна труканица. Поточно, сето тоа почна со извикот на една крошна, дека го заборавила стопанот зад граница. Веднаш по неа една врекја со леќа, плачна по човечки плеќа. Од затворен вагон тропа и таа го загубила својот стопан. Потоа еден куфер црн, како да стапнал на трн. Писна, се отвори, заплака проговори. Го имала некоја дамичка, керка мамина или керкина мамичка. Со чешлев коси, сега кој ќе го носи? Друг еден со голема брава се тресна по кожената глава. Со стопанот се загубило и неговото куче. Сиромав од збунетост заборави да зборува. Заборави и л да изговорува. А сакаше да каже клуче. И веднаш од 12 и 3 вагони на сите класи. Чета куфери и торби се гласи. Останавме без стопани, живи сме закопани. И значи на вистина на шангајската станица бев сведок на мешаница. Крцкаат вагоните и фургоните, како живи, а пред нив локомотиви сиви. Се подкренаа на тркалото задни, една до друга се стиснаа и како гладни, со железните грла писнаа. Ууу! Рамно во 12:07 локомотивите, вагоните и фургоните појдоа редом. Така тик, така тик. Од првиот колосек в мрак. Утредента на долгата листа прочите фогласи. 200 или 300, торби, вреки, сандаци и куфери, живи закопани, ги бараат своите стопани. А на огјачот чесен, без некој да се навредува, награда го следува. Безбожна јапонска приказна. Во еден токиски храм, посветен на светецот Буда, читал се весь ден сам. За секакви чинки и чуда. Кутриот јогуртога. Еднаш пронзениот Буда продал од ненадеж рака и реко. Јогуртога, денес за појадок сакам лав и малецок хипопотам. Не најдеш ли што ти барам, збор ти давам, пред уште денот да светне главата твоја стара, старата твоја глава ке летне. Пред таа бронза гладна во токискиот храм, веднаш ничко сан паднал свештеникот Јогуртогам и рекол со страв, ке најдам хипопотам, ке најдам и лав. И вскокот кошот да бара пошол. И минал се, и барал, барал, барал. По бескрајен уличен сплет. Во зоопаркот се карал по сиот свет. И ни виновен, ни прав, кутриот Јогуртогам не нашол лав. Не нашол ни хипопотам. Во рацете свој стари, под солзи сиот оджал, тој имал толку пари да купи глушец мал. И така глушет зел, Јогуртогам, се вратил во храмот. Не! Нема лав, ни хипопотам. Нема зошто да претам. Главата моја ке лета. Може би има чуда, па чудо сторил Буда. По токиски облаци бели, глава со крилја лета. А долу во храмот, без глава, става се шета. Кутриот Јогуртогам, ни виновен, ни прав, крилата глава е влет, како жерав езди.
za eden hipopotam i za jedan lav među oblaci i zvesti. Pesna za Japonecat i ušten, i za ušte nešto. Na ulicata vetar i došt, sobava za igra tesna, ke sedne me na kilim site i ke izmisli me pesna. Bila je jedan Japonec i što? Ništo, pomognete mi vije. Sedno pocrešali spije i vo japonsko to more kosite oči gi mije. Znači, bil jedan Japonec, vtor. I jedan lonec, tret i jedan konec. I tako da deka Japonec odspije ili se mije, sastavuva me pesna, četiri tenije. Znači, bil jedan Japonec od Tokio ili Jokom, Jokohama i podol konec se kačil na Fujiyama. Rico krater, znači onoj lonac. Za da mu obesi na sonceto, okolo vrato zvonec. I što? Ništo. Okolo sonceto zemljata reta. Fizički zakon ne nekoj da agoni. I slučaj su milijardi uši. Zvonecot visoko zvoni. Znači, Japonec spije, volovecot vo onoj krater se vari lava i vrije. Konec od beskrajno golem na veter se vije, a zvonecot, sonce to je niša glavata, pa bije. Koj bije? Zvonecot? A čije? Na Japonecot. A zašto sonce to je niša glavata? Se smije. Zašto? Japonecot, Japonec ne. Može bi je malac, može bi burmanec. I što? Ništo. Bil jedan malajec ili burmanec ili kitajec i nema lonec, ni konec, ni zvonec. Što ima? Torba. Zašto ako ima lonec? Ke izmisljev me deka varal čorba. I potokal banana urma, toj i toj od burma. Togaš neka je burmanec, neka je vitnamec. Ili neka je od Borneo. Neka se vika kaj teo. Te ili teo kaj. Vreme je da smislime kraj. Znači, toj kaj teo od Borneo imao kosa. Zašto ne krava? Zašto i kosata mlijeko dava? A kaj teo mlijeko da li pije? Ako Japonecot spije i se mije, ako kitajecot edro za džunka šije, ako malajecot sučekan bije, zašto da se krije i kaj teo mlijeko pije? Zašto on nivni od ponedelnik do nivnata sabota i to je znao samo za rabota. I taka bil jedan Japonec ili malajec ili burmanec ili od Borneo nekoji što pijel mlijeko. Od lonec ili od zvonec, od lanka ili od čapka, liter kapka po kapka. I što? Ništo. Ako ga toliko mlijeko goltao, mu stanala li bila kožalta žolta, a tebe od limo ti stanova li žolto lice to bilo, od čelo to do nosa celo? Ne, togašnji toj ne je bil. Sobava za trčanje je tesna, kaži. Kaj prodolžime li našava pesna? Važi. Znači, bil neko imal, što imal? Se što? Navedni se na glomusot. Vnimateljen bidi, najdi on toj nekoj i što pravi, vidi. Abavagula i dorefasula. Abavagula patula bula, e gracu kula. Glувата маска на мојот стрико за него чула. На таа кула горе на врв живел лично султан Дур Пети, инако црв. На еден питон уважен тетин, со зимска крв. Со змиска крв. Тој имал везир Еш, дзверка ретка, лапанце јунак со муцка сина, некоја четка, му била тетка, а метла стрина. Дорефасула касуа муба, е друг град таков голем и убав. А цар му бил бугугу руга, ругугу буга. Чуша во врапче орелски син, владарот страшен ножици имал со генералски некаков чин. Потоа ништо, но како еднаш засвири труба бојна и веднаш избувне војна.
Помеѓу еден град многу убав до ферсула, касула, муба. И друг со кула, а баба гула, патуа була. Се што ќе биде, се што ќе биде она што не си го видел. Носорог, росоког, роногос. Оваа песна е за малечки деца, за помали, за најмали. А што има во таа песна? За гранка кос, елен во скок. Не, носорог, со красно име, со јасно име, росоког. Красно, јасно, јасно, красно. Имал име тој носорог. Сега малечките најмалите, најнајмалите, нека ја повторат песнава кој како сака, само не вака. Овие деца се за голема песна, за попесна, за најпесна. А што има во тие деца? На елен гранка, скок во кос. Не, рогонос. Со красно јасно, со јасно страшно име. Когорос. Страшно јасно, страшно красно. Имал име тој рогонос.